Семејно креативни работилници и учество на родителите во дневните активности на децата, театарски претстави, посета на градската библиотека, учество во проекти организирани од Секторот за превенција при СВР Куманово, соработка со Здружението на средни и висши медицински сестри, соработка со Државното средно училиште Киро Бурнас, се само дел од активностите што се реализираат во објектите на детската градинка Ангел Шајче, согласно програмата за ран детски развој. Повеќе на оваа тема од изјавата на директорката на јавната установа Ивана Николиќ. Во склоп на детската недела се реализира бројни активности, меѓу кои јас сакам да издвојам активноста која што неколку години поред традиционално во соработка со Државното средно училиште, Одсекот лични услуги, градинката објектот Синоличка ги реализира со нив. Имено на тој ден учениците од ова средно училиште доаѓаат и прават фризури и козметички третмани на нашите деца. Потоа ова е претставено во дворот на градинката. Една убава работа која што се случува сите години наназад е тоа што во оваа активност не само учениците и професорите од ова државно средно училиште, туку учествуваат и фризерски студија кои што на времето биле наши родители. И сегашни и поранешни родители во нашата установа. Така да тоа е една убава активност која што ја спроведуваме, која што секогаш наидува на позитивни коментари од страна и на децата, и на вработените, и на сите присутни кои ќе дојдат на оваа активност. Оваа година, изминатиов месец, односно, реализиравме и неколку семејно креативни работилници, како и активности на родители и деца. Семејно креативните работилници ги одржуваме во попладневните часови, меѓутоа на родителите им даваме можност и прилика да учествуваат и во наши дневни активности. Тогаш овие дневни активности се реализираат во предпладневните часови. Овие сите активности беа реализирани со идеја на нашиот воспитно-згрижувачки тим кон родителите, со тоа што им дадовме апел на родителите да наредниот период тие кон нас се вратат со идеја како заеднички да реализираме нешто ново. Нивна идеја која што ние ќе им дадеме секаква поддршка што им е потребна за да реализираме за новогодишните празници. Секој месец имаме гостување на по некој театар кој што доаѓа во нашите простории и реализира театарски претстави во нашите објекти. Покрај тоа ги изведуваме, се трудиме да бидат изведени, да видат и што е она надвор што се случува, да имаат прилика да посетат некоја театарска претстава и вон рамките на објектите каде што се згрижени децата. Учествуваме на секој проект каде што ќе бидеме поканети, но и секој проект кој што произлегува од кај нас. Имавме прилика да бидеме учесници заедно да соработуваме со Здружението на средни и висши медицински сестри, кои што во наши неколку објекти реализира активности од проектот Биди, храни се здраво, биди здрав, низ игра учествувај. Тоа беше една прекрасна активност каде што децата имаа можност да видат дека и некој може од надвор на установата да дојде, да ја замени учителката и да учествува со нив заедно во тие активности. Имавме сите објекти поминаа на посети во градската библиотека. Сите објекти наши имаат соработка со основни училишта. Дали тоа се училишта кои се наоѓаат во нивна близина или се училишта кои што со текот на годините оствариле некоја соработка, таа е продлабочена и продолжува. Реализиравме во месецот на книгата литературни читања, посети на учителки со група од училишта, со оделенијата, имавме гости. Тоа се работи секојдневно и во тесна соработка со училиштата. Имавме исто можност да учествуваме на проектите кои што ги организира секторот за превенција. Имаше проект на градскиот плоштад, детски семафор, потоа имавме цртање и боење пред платото на културен дом каде што учествува ние како установа, како и секоја друга установа на територија на општина Куманово, учествуваме во чествувањето на празниците. Наша предност е тоа што ние во чествувањето на тие празници и положување на цвеќе на спомен Костурница секогаш си водиме делегација составена од дечиња. Тоа е еден момент, начин да се запознаат што е тоа, како се поклонуваме, каква чест, како треба да покажеме чест кон тие што го оставиле животот за ова што денеска ние го живееме. Така на тој начин им покажуваме, им влеваме и љубов и почит кон она кое што тие како идни граѓани на ова општество треба да го негуваат и да го почитуваат. Имавме донација во скоро, пред неколку дена имавме донација од командната бригада на Сибрив, кои што во интерес на установата ни беа и ни донираа, тоа беше планирано можеби и ние да го оствариме, меѓутоа добро ни дојде една таква несебична донација, која што се состоеше од четири прочистувачи на воздух, два за големи простори, два за помали простори, кои што ќе бидат наменети за нашите кујни. Ние имаме две централни кујни и секој објект поседува друга своја чајна кујна.